Dobro večer i vi blagodaram što ste so nas. Ова се насловите на денот. Казнета докторката на чие дежурство починаа 4 бебиња на ГАК, Јанева. СЈО изврши попис на одземените предмети од домот на Панчевски. Ке се почне со анализа? Алармантни бројки. Семејното насилство во пораст. За 6 месеци 384 пријави. 4 дена до изборниот молк. Последните денови за кандидатите да освојат глас повеќе во пресрет на изборите в недела. Без автомобил со ротациски светла, колосални билборди и митинзи. Како се води кампања во Словенија? Се најбоже, драги Митја! Предизборната кампања пополека влегува во финишот. 4 дена до изборниот молк. Последните денови за кандидатите да освојат глас повеќе. Анкетите предидуваат неизвестна битка во поголемиот дел од општините. 4 дена до изборниот молк, последни денови за кандидатите да освојат глас повеќе во пресрет на изборите в недела. Аналитичарите велат анкетите предвидуваат неизвестна битка во поголем дел од општините. Ретинзите се без поголема разлика, потука очекуваат токму гласот на неопределените да биде одлучувачки. Генерално по стандардите на анкетирањето кажуваат дека и нема преголемо влијание самата кампања, дека меѓу 1,5 и 3 постојат гласачите се определуваат во тие, меѓутоа во некој случај може тоа да биде пресудно дека точно тие ја одлучуваат. Се уште има цела недела од кампањата, тие 1 до 2% што се уште се мислат да сепак се премислат, а на некои места доста е тесна борбата, односно за сега расположението, така да имаат простор самите партии да делуваат до крајот на кампањата. Владимир Божиновски од Институтот за политички истражувања Скопје оценува дека во текот на изборната кампања, според истражувањата, кандидатите ќе се борат за гласот на околу 50.000 гласачи, кои се уште не одлучиле кој број ќе го заокружат. Во овој случај, од досегашниот тек на кампањата, она што беше пред кампањата, со оглед на високата поларизираност на обштеството, кампањите всушност се водат за околу 50.000 гласа. Значи, тие се оние кои што се неопределени. Од тие 50.000 гласа ќе имаме дел, ќе се определат за една партија, дел за втора партија, дел за трета партија, но дел ќе се определат и да не излезат и да гласат. Добриот кандидат, партијата или добро подготвената програма, што ќе биде пресудно за гласачите? Не гледам многу разлика пак во понудата, значи со мали разлики, повеќето од кандидатите што ги следа во кампањата, токму и за тоа зборуваат, но нема битни разлики меѓу едни, други или трети понуди во фокусот на локално ниво, така да е прашање дали самата понуда може да одлучи или веројатно ќе биде прашање на квалитетот на кандидатот. Имаме локални избори, така да исклучително значено ќе биде кои се кандидатите како личности на политичките партии и во зависност од тоа ќе има и поголеми или помали разлики споредено нели со ретинзите на политичките партии. Партиите досега потрошија 100.000 евра во промоција на своите кандидати и привлекување на гласови. Аналитичарите велат дека како најефикасна алатка за привлекување глас повеќе се директните средби со граѓаните, а во последно време и социјалните мрежи. Можна ли е изборна победа без многу помпа и без колосални билборди? Словеничкиот председател Борут Пахор во моменто води токму таква кампања, која му донесе и успех пред 5 години. Словеничкиот лидер одлучи овој пат да ја пропешачи цела Словенија и да биде во најдиректен контакт со гласачите. Таквата кампања, според анкетите, му носи победа уште во првиот круг. Без автомобил со ротациски светла, колосални билборди и митинзи, актуелниот словенечки председател Борут Пахор е на добар пат да освои нов мандат уште во првиот круг. Се најбоже, драги Митја! Синоќиот социјалист и екс-манекене на половина од својот предизвик да ја пропешачи цела Словенија, како дел од кампањата, од куќа до куќа и во најдиректен контакт со граѓаните. Каса во Спанте ја пустили саме. Пахор пешачи само за време на викендите и деновите од одморот, досега мина 500 километри, а му преостануваат уште толку до финалната дестинација, Пиранскиот залив. Е за победу било потребно радит 5 години. Добар ден!
Словенечкиот лидер со слична оригинална кампања ги купила однокрвните словенци уште пред 5 години, кога убедливо го победи фаворизираниот Данило Тирк. Пахор по 12 часа дневно чистеше улици, гаснеше пожари, правеше фризури, продаваше на пазар, купуваше гласови. На изборите за 2 недели ке се соочи со 7 против кандидати, од кои 5 се жени. Тројца кандидати ќе ја водат битката за градоначалничкото место во Охрид. Јован Стојановски од СДСМ, Митко Тилевски од ВМРО ДПМН и независниот кандидат Стефче Стевовски. Охриѓани ги познаваат, ама кој ќе добие довербата ќе зависи од расположението во градот, по речиси 5-те години во кој кандидат на ВМРО ДПМН ја држеше фотелјата. Тој пак наследи градоначалникот СДСМ. Семенуваат ли сега симпатиите? Ѓорги Томич ја има анализата. Томич, повели. Добро вечер, Борче, од студиото 2. Кој ќе го наследи Никола Бакрачевски? За местото градоначалник на Охрид се борат тројца. Полицаец, професор и доктор. Јован Стојановски од СДСМ, Митко Тилевски од ВМРО ДПМН и независниот Стефче Стевовски. За кого ќе се одлучат граѓаните и какво е расположението во Охрид по 5 години владење на кандидатот ВМРО ДПМН? Ке подсетиме дека тој наследи градоначалник од СДСМ. Какви се сега симпатиите на граѓаните? Семенува ли мислењето кај граѓаните? Јован Стојановски од СДСМ е професор на Факултетот за туризам и угостителство во Охрид. Човек во јавните настапи прилично самоуверено настапува и зборува за туристичкиот аспект на градот. Најава нов концепт за развој на Охрид преку домашни инвестиции во оваа гранка. Вели дека неговите мерки ќе предизвикаат сериозни промени во градот. Најава поголема помош за хотелиерите, субвенции кои ќе овозможат подобра понуда за туристите, еколошки мерки за да се заштити Охридското езеро, како и културни промени со цел да се издигнат младите. Што се случува со кандидатот на ВМРО ДПМН? И овој пат, оваа политичка партија на овие локални избори оди со доктор, сега специјалист-педијатар, Митко Тилевски. Вели дека Охрид сака да го види како современ европски град. Најава повеќе собраќајници во градот, битка за раст на туризмот, промоција на Охрид низ светот, изградба на 2 нови плоштади, подобар стандард за граѓаните и еколошки мерки. Стевовски, независниот кандидат кој ќе се обиде да им се спротистави на овие 20 кандидати, во Охрид е познат како дел од полициската станица, односно командир за прекршоци. Тој во својата програма најава борба против корупцијата во оваа општина. Најава дека сака да ја види оваа општина да функционира, да има добра администрација, бескурположна борба против криминалот и корупцијата во Охрид. Но што ги прави овие локални избори поразлични од претходните? Она што може да го забележиме дека на овие избори ниту една албанска политичка партија не учествува со свој кандидат. Во 2013 година ДПА тогаш излезе со свој кандидат, но тогаш со свој кандидат излезе и Социјалдемократската унија. Како изгледаа тогаш податоците и како поминаа тогаш кандидатите на политичките партии? Тогаш Никола Бакрачевски го победи Александар Петревски убедливо со 21.004 гласа наспрема 13.250. На овој пат, наместо тројца, имаме четворица кандидати. Како изгледаа тогаш гласовите? Она што сакам да го кажам е дека парламентарните избори во 2016 година не може да бидат репер за тоа како може да изгледаат изборите во декември. Но ќе ги погледнеме резултатите како гласаа граѓаните на последните парламентарни избори. Тогаш ВМРО ДПМН освои 16.691 глас наспрема СДСМ, кој тогаш освоја 14.792 гласа. Иако методолошки овие резултати не може да се споредат, сепак најавува дека Социјалдемократскиот сојуз има стекнува подобра наклонетост од страна на граѓаните. Дали тој тренд ќе се задржи и на локалните избори? Ќе повторам дека сега
граѓаните гласаат за личност, а не за политичка партија. Во Охрид вкупно има 11 населби, односно Варош, Канео, Месокрасто, Кошишта, Воска, Лабино, Карабего Мала, Видовишта, Влашка Мала, Христо Узунов, Црногорци и друго. Односно, гласаат вкупно 50.686 граѓани. Како што кажав и на самиот почеток, оваа општина Охрид е специфична. Но овие избори ќе бидат интересни поради тоа што албанските политички партии немаат своји кандидати. Клучно ќе биде албанскиот електорат чиј кандидат ќе подржи. Јасно е дека кандидатот на ВМРО-ДПМН на СДСМ се фаворити за оваа трка, особено што Дуи веќе јавно најави дека ќе ги подржи кандидатите на СДСМ. Но што се случува со гласачите на БЕСА и на ДПА, особено што во ова место ДПА има голем број на поддржувачи, кој ќе застане на тронот на Балканскиот Ерусалим? Кампањата е при самиот финиш, остануваат уште само 6 дена. Томич, ти благодарам. Ѓорги Томич беше тоа со анализата пред локалните избори за Охрид. Продолжуваме со останатите содржини. СДСМ вечерва има митинзи во Скопско, Арачиново, Илинден и Газибаба. Пред граѓаните ги презентираат проектите за овие општини. Кој се дел од ветувањата? Гоце Михајловски во живо во ова издание на Вестите разговара со Борче Георгиевски. Гоце, добро вечер и повели. Токму така, Борче, партиите влегуваат во последната недела од кампањата за локалните избори кои се закажани веќе во недела. Владачката СДСМ по централниот митинг што го одржа синоќа во главниот град и денеска е во Скопскиот регион, како што кажа и ти. Во овие моменти имаат собери со граѓани и митинзи во Илинден, Петровец, Арачиново, а централниот за вечерва митинг е закажан за во општина Газибаба, односно поточно во Маджари во 21 часот. Кандидат на СДСМ во оваа општина е Борис Георгиевски, кој е со мене во овие вести. Добар ден, добро вечер, господине Георгиевски. Се наоѓаме во населбата Кирамидница. Ова е најблиското место до центарот на градот, но општина Газибаба е една од најголемите по површини општини во град Скопје. Карактеристично е по тоа што има и урбан и рурален дел. Кои се вашите адути со кои ја барате поддршката од граѓаните? Благодарам за поканата. Поздрав до вашите гледачи на Канал 5. Благодарам што се наоѓаме баш во Кирамидница, населено место од 3000 жители, на поблиску од 1 километар воздушна линија од центарот на Скопје, со најмизерни и субстандарни услови кои што живеат овде жителите на Кирамидница, околку 3000 жители кои што се наброи. Истовремено, они, колко што може да забележите, ниту имаат фекална, ниту одводна канализација, ниту своја инфраструктура, ниту своја училиште, немаат ни автобуски превоз. А парадоксот да биде уште поголем, две третини од индустријската зона токму се наоѓа во Кирамидница. Скопскиот сајм, пивара, Европа, сами пожарникарски дом се токму на местото во Кирамидница. Имаме субстандардни услови. Што планирате вие да направите? Токму така. Значи, први основен принцип е дека треба се направи фекална канализација и истовремено да се регулира одводна канализација во смисла на атмосферската. Добре рековте, Газибаба е голема општина. 92 квадратни километри. Имаме 10 урбани местни заедници и 15 рурални. Карактеристиката е тоа што немаме услови ни во едните, ни во другите. Истовремено, мојата заложба е мотив да ги поврзам сите овај населени места да бидат во еден нормален живот, да имаат услови за нормално функционирање. Потребите се различни, господине Георгиевски, на луѓето што живеат во урбаните и во руралните делови од општината. Знаеме дека лани се случија тие катастрофални поплави во ова општина, имаше и жртви. Алудирам на тоа дека се потребни чистење на канали и слични такви проекти кои се надвор од ова урбано живење. Дали имате нешто предвидено и во таа насока? Токму така. Значи, Газибаба како општина лежи на буквално на води на септички јами. Одводните канали мора да се чистат редовно. Мора да се направат фекални канализации за сите 15 рурални населени места. Тоа се Трубарео, Јурумри, Гоце Делчев, Идризово, Дрма, Црешево, Булачани, Раштак, Смилковци, Виниче, Страшинци, Брњаци.
на сите овие населени места им треба фекална канализација. Каналите кои што се подолжина на цела територија на Газева мора редовно да се чистат за да не дојде оно што ни се случи лани на 6 август. Тоа е само една од причините. Иначе инфраструктурата, патната мрежа, фекалната канализација во и другите населени места ќе мора да се подобри за да нормално функционира во било кој период. Не после 1000 години да не биде оправдување дека тоа се случи. Токму во Стајковци. Еден од главните проблеми на жителите во Скопје генерално е и загадувањето на воздухот и сообраќајниот хаос. Имате ли некои брзи решенија во тој поглед? Да, секако размислувам. Јас со својот тим и со тимот на Петре Шилегов како кандидат за градоначалник на град Скопје размислуваме дека Скопје е метропола. Газиба е влезот на Скопје. Размислуваме и проширување на булеварот Александар Македонски од влезот од Агросервис до Кличка до Диамант да се проши уште три ленти. Паралелно заради загадувањето и останатиот дел предвидуваме гасификација. Баш на ово место кое што ние баш се наоѓаме тука е буквално овај се наоѓа гасот. Ние само треба да го поминеме булеварот Александар Македонски, веќе отпочнуваме со примарната фаза во првата година во цена од 90 милиона денара за изградба на буквално да автокоманда биде првата населена урбана заедница која што ќе добие газ. Ќе го инсталираме гасот во секое домаќинство, а тоа ќе допринесе до намалување на ПМ частиците и зачување на чистиот воздух. Господине Георгиевски, благодарам што бевте дел од вестите на Канал 5. Благодарам вас. Тоа беше Борис Георгиевски, кандидат на коалицијата предводена од СДСМ за градоначелник на општина Газибава. Борче. Козет, и благодарам за разговорот. Продолжуваме понатаму. ВМРО ДПМН е вечерва со митинзи во Гевгелија и Валандова. Со своите кандидати за градоначалници ги презентираат проектите од програмата Нова ера. Партиите влегуваат, како што кажавме, во финишот на кампањата. Остануваат уште само неколку дена од кампањата. Кандидатите на СДСМ и денеска беа на терен. Ги представуваат своите проекти. Фасади кои се распаѓаат и кровови кои што прокиснуваат, ова е слика на многу згради овде во најстарата населба Пролет. Но и во други делови на центар е слична сликата. Затоа како градоначалник ќе го продолжам проектот за енергетски ефикасни фасади. Но нема да правиме барок, како што тоа го правеше Коце Трајановски. Туку енергетски ефикасни фасади, кои ќе го задржат автентичниот изглед. Новата општинска власт, предводена од мене, како ваш иден градоначалник и прв пријател, воведува ред во паркирањето и го решава хаосот во сообраќајот кој што се створува од паркирањето. Затоа денес најавуваме пред Карпошене изградба на нови, модерни екопаркинзи, паркинзи на нивоа, кои што нешто нема да уништат зеленило, напротив, ќе го зголемат зеленилото, бидејќи целите ќе бидат обвиени во зеленило, со систем капка по капка. Време е промените кои се случаја на централно ниво, да ги закружиме и во нашата општина. Да создадеме една модерна, напредна и успешна општина, во која ќе го подобриме квалитетот на живот на секој граѓанин. Почитувани, јас и мојот тим ќе работиме по план. Ќе обезбедиме услови за здрав, квалитетен и достоен живот за сите. И кандидатите на ВМРО ДПМН на средби со граѓаните во повеќе општини ги најавија своите проекти. Значи, ова е една млада општина на која што е потребно повеќе услови за образование. Затоа и го правиме ова средно училиште, кое се предвидуваме дека ќе чини некаде околу 120 милиони денари. И тоа ќе го направиме со средства од градот Скопје, со помош исто така од Оптината Аеродром и со оглед тоа што капиталните инвестиции се под владата на Република Македонија, очекуваме и владата да даде допринос во изградбата на ова училиште. Би апелирал од страна на граѓаните да ги поддржат кандидатите за советници на нашата политичка партија, кандидатите за советници на градот Скопје, на ВМРО-ДПМН и на Општина Аеродром на ВМРО-ДПМН, а се со цел да можеме сите овие проекти кои што ги ветуваме со градоначалникот на градот Скопје да ги реализираме и на тој начин да ги подобриме условите на граѓаните на Општина Аеродром. Нова училница и нова енергетска фасада на Основно училиште Пере Тошев во Росман. Изградба на музеј на виното и библиотека во Росман. Средствата се веќе обезбедени и ова ќе биде прв музеј на вино во регионот. Асфалтирање на локалниот пат Манастирец Трсеник. Прва фаза е во тек, односно веќе се пробива и се гради овој пат.
Ни треба општество на еднакви граѓани. Жени кои рамо до рамо ќе бидат дел од политичкиот, економскиот и јавниот живот, рече премиерот Зоран Заев на панел дискусијата која ја организираше Правниот факултет на тема «Жените лидерки и нивното учество во политиката. Пат кон еднаквост». Академската заедница на нашиот универзитет ја сочинуваат безмалку 2000 стручњаци во своите области, од кои 1500 доктори на науки. Од вкупниот број наставници и соработници, повеќе од половината се жени. Жените предничат во високото образование. Повеќе од половина од бројот на запишани студенти се жени. Околу 60% од магистрите и специјалистите се жени, како и повеќе од половината од докторите на науки, при што најголемиот број се во обществените науки. Ќе воспоставиме посебно владино тело за родова рамноправност, кое што ќе се грижи за имплементација на родовите перспективи во креирањето на политиките и буџетите. Го започнавме процесот на ратификација на Конвенцијата на Советот на Европа за спречување и борба против насилството врз жените и домашното насилство од 2011 година, или познатата Истанбулска конвенција. Ќе предложиме нов закон за родово базирано насилство и измени на кривичниот закон. Ќе воведеме програми за помагање на развојот на жените предприемачи. Да не заборавиме на оние скриени системски предизвици и стереотипи кои што ја невозможуваат на жената да има кариерен развој. Токму на тоа треба да работиме секојдневно, посебно универзитетите, посебно училиштата, посебно градинките, поради тоа што тие скриени стереотипи, тие скриени бариери не дозволуваат да жените ни се вклучат еднакво на општеството. А токму тука доаѓаме и до реформа на партиите, што е база, а токму партијата која што денеска е на власт, го има тој потенцијал, поради тоа што имаме капацитет и мажи и жени лидерки во партијата кои што може да го предадат ова, поради тоа што од таму потекнува можноста за развој на учество на жени во политика и нивниот кариерен развој. Ке влезе ли Штип во новата ера со стариот кандидат, актуелниот градоначалник Захариев? Или пак Штипјани ке изберат живот, понуден од кандидатот на СДСМ Бочварски? Главни приоритети во овој период ќе биде локалниот економски развој, отварањето на новата индустријска зона во Плужнина, каде ќе има 18 парцели за фабрики за лесна и незагадувачка индустрија. За да го направиме Штип најубавиот град во Република Македонија, убеден сум дека ќе го направиме тоа и во иднина ќе работиме заедно со поддршка на централната влада да направиме крупни капитални проекти и изчекори што ќе ги направат горди Штипјани. Чија програма е подобра и со кои ветувања ќе успеат да ги придобијат граѓаните на Штип? Вечерва во 22 часот во Само вистина дебатираат кандидатите за градоначалници на ВМРО ДПМН и СДСМ Илчо Захариев и Благој Бочварски. СЈО извршило попис на одземените предмети од домовите на Панчевски на двајцата информатичари вработени во кривичниот суд. Јанева нема информации дали и колку време експредседателот на Скопска единица Владимир Панчевски ги давал тајните податоци на луѓе кои не работат во судот. Специјалното јавно обвинителство извршило попис на одземените предмети од домовите на Панчевски и на двајцата информатичари вработени во кривичниот суд. Но се уште не е почната нивната анализа. Шефицата на СЈО Катица Јанева изјави дека полицијата треба прво стручно да ги подготви податоците. Јанева нема информации дали и колку време експредседателот на Скопска единица Владимир Панчевски ги давал тајните податоци на луѓе кои не работат во судот. Тоа што се случува во овакви ситуации има и друга позадина, значи сето тоа треба професионална од страна на полицијата, на адекватни стручни лица од полицијата да се средат тие податоци, па потоа да се премине во друга фаза. Иако Панчевски преку дел од медиумите обвини дека од СЈО за време на претресот му одзеле клуч, Јанева тоа го демантираше. Апсолутно не е одземено томот на Панчевски клучот, да појаснам. Ние во моментот кога имавме наредба од суд да влеземе и да вршиме претрес во станот на Панчевски, воопшто немаше потреба да взимаме без потреба некои ствари. Ние можевме се што се однесува
на наредбата за претрес да земеме и тоа со записник за претрес. Тоа и го направивме, а тоа што председател снимал нешто што својот стан, тоа веќе треба да биде предмет на друга психијатриска обсервација. Преди тие действија, бидејќи сепак станува збор за предистражна постапка, а Панчевски веќе таа снимка ја сподели со медиумите кои подоцна беше објавен. Дали ќе побарате некоја одговорност? Мислам дека многу пати во такви ситуации кога не напагиле, сме мислеле дека е поважно да ја вршиме нашата работа и да ги оставиме таквите маргинални работи сами по себе да се да се средат. Веде председателот на Кривичниот суд Стојан Чарибарев пред Пладнево ги свикал судиите за да ги извести околу претресот во судот за случајот со Панчевски и за посетата на работните групи од Министерството за правда. Од Скопска единица најавија соопштение за средбата, но до затворање на прилогот нема епилог. Нема ниту информации дали е донесен заклучок од состанокот, бидејќи Рибарев е недостапен. СЈО се сомнева дека Панчевски го злоупотребил системот, односно дека ги местал предметите што ги води обвинителството на Кати Тајанева, кај одредени судии. Панчевски денеска не беше достапен за Канал 5 да даде коментар. Докторката од клиниката за гинекологија и акушерство, која пред околу три недели била дежурна ноќта кога четири новороденчиња починаа во таа здравствена установа, шест месеци ќе зема 30% помала плата и ќе работи само прва смена под надзор на колегите. Ќе биде одземена и субспециализацијата за неонатологија. Нема лекарска грешка во случај од четири починати бебиња пред неполни две недели на клиниката за гинекологија и акушерство. Дежурната докторка педијатар од интензивната нега на оваа клиника е казната 6 месеци да има 30% помала плата. Ке работи само утренска смена под надзор и во тој период ќе биде одземена субспециализацијата. Оваа одлука ја донела од дисциплинската комисија. Нема право да дежура во никоја друга установа. Конечна одлука. Ја се прифатив одлуката на дисциплинската комисија. Тоа е одлука на дисциплинската комисија со која што ја се слагам. Стручна одговорност кај докторката нема и се засноваше само на дисциплинската одговорност. Прекршокот е утврден, казната е доставена согласно со прописите и законот, така да сметаме дека ова би требало да биде соодветна казна на колешката која е направено овој дисциплински пропуст, односно прекршок. Дежурната докторка не била на работното место во критичниот момент на клиниката и се вратила откако и било јавено дека починале предвремено родените деца. Според извори од клиниката објаснуваа дека вакви одсуства докторката имало често, инаку причина за смртта на новороденчињата било нивното предвремено раѓање и незрелоста на органите. Алармантни бројки, семејното насилство во пораст. За 6 месеци 384 пријави. Во просек по 7 граѓани дневно се охрабруваат да побараат помош на националната SOS линија за жртви на семејно насилство при ОЖС. Најголемиот број на повици се од жени, а најчесто помош бараат во ноќните часови. Љубомората и финансиската состојба се покажуваат како најголеми причинители на насилство, а во последниот период драстично се зголемува и насилството од децата врз родителите. Од Министерството за труд и социјална политика велат дека во шелтер центрите на државата има капацитети за згрижување на жртвите, но најголемиот дел од нив се враќаат кај насилникот, бидејќи немаат стан и не се вработени. Како капацитети имаме да ги згрижиме, но е потребно исто така да има сет на други мерки права во смисол на згрижување на жртвата и незино враќање во средината од каде што доаѓа, а тоа е децата да продолжат со основното образование, да се понуди на жртвата соодветно вработување или друго економско зајакнување. Од Хелсиншкиот комитет за човекови права во Македонија велат дека според нивните истражувања потребно е поефективно работење на судовите во случаите со семејно насилство, како и зголемување на капацитетите на шелтер центрите. Едно позитивно е од нашите наблюдувања дека почнува да се ефектуира привремената заштита од семејно насилство, тоа е отстранување на сторителот од домот, која што беше, да речеме, новина во законот. Меѓутоа, сепак и судските постапки не се водат во оној рок како итни,
Значи, доколку законот предвидува 7 дена дека треба да се заврши постапката за привремена мерка од семено насилство, сепак рокот се движи од 30 до 60 дена. Во првите 6 месеци до МВР се поднесени кривични пријави за 384 насилници. Во 323 од случаите имало физички напад, додека во 17 било употребено ладно или огнено оружје. Институциите ги охрабруваат граѓаните да го пријавуваат насилството. Очекуваат дека голем чекор напред кон неговата елиминација ќе биде ратификувањето на Истанбулската конвенција. Нашиот најголем и најпознат македонски производител на 100% природни овошни сокови Вивакс од Вива, уште еднаш успешно се представува и повторно привлекува големо внимание со своите висококвалитетни производи на голем број посетители, представници на познати ланци, маркети и дистрибутери од целиот свет на најголемиот сајм за храна и пијалаци Ануга, кој што се одржува во Келн, Германија. Освен со 100%-ните природни сокови, Вивакс оваа година го збогати својот асортиман и со понуда со висококвалитетни природни овошни каши, добиени со преработка на свежо македонско овошје. Јаболка и праски, кои се употребуваат и за производство на природни овошни сокови, смути и детски овошни каши. Учеството на сајмот пред две години во изминатиот период ни донесе како компанија извоз во над 20 земји, изјави Тања Атанасовска, маркетинг директор на Вивакс. Оваа година на Нуга беа 7400 изложувачи од 100 земји од светот. Тоа беше се во ова издание на Вестите. Ви благодарам за вниманието. Пријатна вечер.